Лифтовите во катната гаража Тодор Александров со месеци се нефункционални, па граѓаните се приморани да обиколуваат и да бараат алтернативни начини да стигнат до своите возила. Вработените не сакаат да ни објаснат од кога точно, но граѓаните со месеци веќе се жалат за проблемот во оваа катна гаража. Велат залудно ги трошат парите за паркинг, кога основните работи како што е лифтот не работат. Катната гаража има точно девет катови. Го побаравме директорот на јавното претпријатие Градски паркинг, под чија надлежност се и катните гаражи. Тој ни соопшти дека очекува експертско мислење за да започне поправката и ни кажа дека очекува да се случи до крајот на март. Состојбата со лифтовите, бидејќи дел од лифтовите во двете катни гаражи не се во функција, не се во функција од причина што немаат добиено сертификат за исправност, истите се исклучени по барање на менаџментот на претпријатието. Конкретно се работи за следново. ГП Градски паркинг има наследено катната гаража заедно со лифтовите и во текот на изминатиот период ги одржувавме и имавме постапка за јавна набавка за одржување на лифтови. Бидејќи во моментот постапката за јавна набавка која беше реализирана и изнесува 300.000 денари, е исцрпена финансиски поради лош квалитет и дотрајаност на лифтовите. Ние со овој податок се запознавме тек откако дојдоа да направат целосна експертиза. Граѓаните бараат што поскоро да се поправат лифтовите, а градските власти да бидат поажурни, зашто граѓаните трошат пари за услуга која не ја добиваат.